Kažem, pa Ajde, ajde, ajde. Ke Pošto si je kažeš jasno daš. kada vodi to. Znači, vo Grcija 150.000 naučni trudovi, vo Srbija i Bugarija po 40.000, Hrvatska 35.000, dodek u Makedonija, samo 3.500 naučni trudovi. Slovenija je paradigmatična za nas, bilike znači, po broju da naselenija, to je gore dolu ista. Da go dovršem prašanje, to da li možemo da zakućime na neki način da našite profesori su tako malo poulegani. Ne se razbravme. Ja s rekov, apsolutno ne sam zadovoljen. Mnogo sam nezadovoljen. Nezadovoljen sam da stakarite i kriterijumite. Ne, čekajte poveka. No, eve, baš ove brojke. Mislite li da kao Slovenija, koliko beše da... 40.000. E, prema 3.000 od Makedonije. 3.100 i nešto tako. Znači, da li vije smeta... Vije bi bile opravili stav od kojeg zastapuvate, bi možela da se brani, ako vo Slovenija bi utvrdile da vladata direktno je odzela autonomijata na univerzitetot i ta naredula što će se pravi i pišuva, koji ne pišuva go brka. No autonomijata, ne, no autonomijata na univerzitetot vo Slovenija je daleko pogolema od koliko u Makedoniji. Da, no, na tamo dobri su napravili... Vidite, Oxford ili Cambridge ima ušte pogolema produkcija, vladata tamo nema pravo da vnese uniformirano lice. Според тоа што сакам да ви кажам, точно е дека тие работат повеќе и точно е дека тука недоволно се работи и точно е дека има редовни професори кои не се ни за асистент. Тоа е точно, но ја затоа велам, тоа не се решава со административни мерки на луѓето кои можат во секое време тука да уфрлат свој политички програм и да прочистат на овој или оној начин. Дали треба да користиме вуду магија и треба да... Не, треба самите професори. Значи да се сони на нив на сон, така? Не. Треба, тоа е до нивна одговорност. Значи да чекаме ние сите како држава, нив да им текне, така? Не, а што мислите? Не, да дојдат со пендреци и да ги тепат кој не слуша? Не, не со закон. Се разговара, не со закон. Не може закон, тоа видете. Имате, ја зато давам оној пример со Ниче. Имате еден текст кој вреди како 3000 други текстови. Не можете да квантифицирате тука. Ниче го спомнав, токму го оној текст што го имате таму, го видов. Не можете да квантифицирате. Заради тоа, велам, не е напросто таа институционална, административна идеја дека може нешто да се доведе во ред. Не, можете само да ги избркате професорите или можете да направите продукција на джубе. Може ли, јас ке се обидам да изучам еден закучок, па вие ке ми кажете дали им воопшто држи вода мојот закучок. Прво морам да ви кажам дека овој првиот не држи, а сега ајде вториот. Ајде вториот. Значи, да. Кога препоставам како се правиле тие автономии на сите универзитети во цел свет, значи да. во западниот свет и препоставам дека институциониот свет исто така фигурира. Најстариот универзитет од градот Фес во Мароко, тоа е постари од Болонија и од сите и точно тоа е правилно на сите, тоа е 1023-та. Неверојатно. Да. Поентата ми беше следна, кога се правеле тие автономии и тие ограничување во обштеството, поставувањето на институција до институција, кога се оставило сите факултети да имат автономија, препоставувам дека се одело од една премиса дека во таквите земји професорите и високосручниот кадар, академиците, научниците, препоставувам се воделе од препоставката дека тие луѓе имаат високо чувство за одговорност кон државата и се сака државата. Доколку го погледнеме нашиот случај, погледнеме овие 20 години што се случува, само мора да се докаже забелешка, не кон държавата. Кон заедницата. Не, кон науката. А индиректно преку тоа и кон државата, така? Не кон државата. Кон државата тоа е многу опасно. Тоа е патриотизам. Бидејќи тогаш апсолутно можете да добиете што знам еден Хајдегер кој тогаш како патриота прифатил да биде ректор на Хитлеров универзитет. Или она што случи со Сану. Многу така е, многу често мора интелектуалецо да стои наспроти државата. Значи, тогаш ќе се поправам, требаше да кажам да биде одговорен кон својата работа и да се сака науката и својата професија, така? Кон идеалот на вистината. И да си ги сака своите студенти на крајот криштот, може така? Кон идеалот на вистината и да ги сака своите студенти да прави од нив луѓе. Да довршам тезата. Не толку граѓани колку луѓе. Да довршам тезата. Доколку го погледнеме овие 20 години што се случуваше со македонското општество и македонската наука и македонските универзитети, какви се закони излегао таму, буквално значи катастрофални закони, катастрофални решенија. Да. Ако ги погледнеме бројките, ако ги погледнеме искуствата на нашите студенти. Јас сум бил студент, јас знам дека моите професори ниту имале учебници, ниту дагере на студентски прашања, било се катастрофално ужасно. Дали можеме да заклучиме дека нашата висока интелигенција и елита универзитетска буквално нема да се каже политика? Сакав да кажам, па се прашував колку е воопшто совместно во една емисија да кажам, да изразам свој впечаток за мојот соговорник. Колку сте вие извонредно стимулативен за разговор, колку вие размислувате и баш ме бендисува тоа. Мислев да не кажам, да ви кажам после емисија. Сеа ви велам пред камерите, со вас може да се разговара, бидејќи имате извонредно добра концентрација на аргументи и стварни проблеми кои
се отварат и прифаќате проект контра и тоа е во ред. Но ова веќе го абсолвиравме. Јас реков, стартував со таа реченица, апсолутно сум незадоволен. Кога јас некаде 80-тите години, почетокот на 80-тите, сакав да ги поврзам и филолошкиот и филозофскиот барем толку да ние професорите взаемно гостуваме кај едни кај другиот, има колеги од филолошки кои имаат интересни теми за да дојдат на мои часови. Мојот предмет специфично токму мојот и моите интересирања има доста со она што тие го сакаат. Моето прво одење кај нив беше толкувано што бара овој да прави из инспекција кај нас. Мојот предлог се еднаш месечно да се соопштуваме на цел факултет, да пренесуваме она со што работиме, да споделиме со сите катедри, оти имаше 10, нели, покрај филозофија, социологија, педагогија и така натаму. Сето тоа, јас сакав да го, така да кажам, промовирам тој заеднички живот, неќија. Ја зато и велам, апсолутно, и постои таа закоравеност. Веќе се надевам дека нема професори кои 10 пати им кажува и студентите и другите колеги со тие своите тетратки, читање од тетратки. Тоа е, токму ете, да кажам, она спадјат и тие во рубриката Бесрамници. Меѓутоа, тоа не е спорно. Ова е мисле во живо, професоре, па не мислам дека не цркнава да спомнам. Добро е. Сака да продолжам, ќе ми беше жал ако цркнеш. Значи, сакам да ви кажам, поентата е дека мора нешто да се направи. Но ова е мојата идеја. Оној кој, иако може да прејудицирам една друга тема, оној на кого друг му дава ум, станува сушност безумник. Не може, умот мора да дојде од натре. Е, сега, законски, тамо каде што некој минимум на обврски треба да се види, но одново тоа треба да оди од внатре. Јас сум длабоко убеден дека секоја измена доаѓа од внатре. И на институции, и на поединец. Би сакал сега да бидам, ако ми дозволите, адвокат на ѓаволот? Адвокатус ѓаволи е вистинска инстанца, секако поведе. Би сакал да се споставиме на местото на министерот. Јас сега ќе бидам министерот. Така, така. Доколку тој... Тоа го чекав. Тој излегол на избори. Да. И тој ветил нешто на луѓето. Луѓето барат од него да му се помогне. Му велат, да речеме, ние не сме задоволни што се случува во науки. Нема учебници, професорите не доаѓаат, не се мотивирани, нема научна работа, катастрофа е невидена. Ти му велат тоа на нашиот министер. Тој е политичар. Тој излегува на избори, победува на избори. Народот од него бара. И тој сега си вика, ако јас не направам ништо, ќе изгубам на избори. Што тој да направи? Да, да. Сега видите, господин адвокатус ѓаволи. Универзитетот не е тука да го оправдува или спасува министерот. Кој да е тој министер? Според тоа, тој што ветил, а универзитетот е многу поважен и од тоа што некој победил и од тоа што некој не победил на избор. Што се народ не значи, таа веднаш, таа перспектива воопшто, тој се чувствува одговорен, зошто у ствари тој се чувствува дека мора да остане на власт, инаку ќе го сменат. Па морам да менувам. Тоа е многу сомнителен аргумент кој не може да се прифати во ниту една дебата. Второ, многу проблематично е. Што им пречи тоа на граѓаните што професорите не пишуваат научни труди? Многу радо би сакал да видам граѓани кои прочитале макар еден единствен научен труд од било кој наш универзитет, па сега им недостасува што нема нови. Да се разбереме, ова воопшто не е одбрана на тоа што се работи недоволно. Туку не доаѓа оттаму проблемот. Проблемот доаѓа оттаму што владата едноставно сака да го контролира универзитетот. И наоѓа изговори, наоѓа алиби. Се повикува на други кои а не држат ни алибито дека ветив па морам, што си ветил дека ќе пишуваат, па не може да се вети у ничија програма у име на универзитетот. Јас ветувам дека ќе пишуваат повеќе. Па тоа е апсолутно неодржливо ветување. Не можеш да ветуваш за никого ти. Дали, ти ветуваш за себе. Хајде пробаме тука еден мал човечки момент. Не знам дали па, сте. Ја цело време зборувам за голем човечки, за можеме да се смалеме и на мали. Повелете. Дали сте го забележале, тоа е многу интересен момент кој што јас го забележав анализирајќи го проблемов, а тоа е што луѓето што владеат моментално со Македонија се рекна околности што немаат завршено науки. Некој од министрите има завршено на Шефилд во Солун, некој има завршено во Прилеп. Во Прилеп. Така. Некој има завршено на Американ коледж, некој има завршено во странство. Мислам дека тоа е многу убаво. Овие во Прилеп завршија науки, минаку да знаете, професорите на овој од Прилеп завршија науки. Значи, поентата ми беше дека навистина тука отсуствува она лична поврзаност, да им дава некоја чисто мислење на умот да буквално да излезат со оваа реформа и да ја спроведат. Мислам дека тоа не достасуваше на претходните влади, бидејќи сите министри претходно беа колеги или пак произлегуваа од УКИМ. Не, гледајте, и сега за да го амортизира тоа, сака да тура своји луѓе на универзитет. Гледате противречност.
Згодна околност е што не припаѓа тука, и, а тие напротив гледат во тоа хендикеп и сега сакат да постават своји луѓе. За да се поврзат, не оди тоа. Јас би сакал сега, ако би дозволите малко да се префрлеме на други теми. Како ја вие оценувате владата на Никола Гроеси генерално? Работата на таа влада? Па генерално дека она што можело да се стори, а не, никогаш не за ниједен период од кога...